Комисијата за заразни болести ќе го има последниот збор дали пописот би можел да биде одложен или прекинат поради зголемување на новозаразени со коронавирус, вели првиот човек на Заводот за статистика Апостол Симовски. Тој не ја отфрла можноста за одлагање на пописот доколку има нагло зголемување на новозаразени, вели дека нема да дозвола да бидат причина за ширењето на коронавирусот. Комисијата за заразни болести апсолутно ја следи состојбата на дневна основа. Ако не дај Боже ситуацијата дојде таква да нецелисходно ќе биде спроведувањето на пописот, а тоа го препорача комисијата, ние апсолутно ќе го почитуваме тоа. Нема да дозволиме никој да биде ставен во опасност, дополнително да биде причина за ширење на вакцина. За разлика од Симовски, премиерот Заев не смета дека пописот треба да се одложи и доколку има зголемување на бројот на заразени лица од коронавирус. Според него, протоколите кои се донесени ги штитат граѓаните. Не гледам никаква причина, дури секако предпоставени околности на повеќе заболени од просекот, не гледам причина за да се одложи процесот и не треба да се одложи процесот. Процесот е директно предвиден со сите мерки на протоколи здравствени и безбедносни во време кога имавме по 1800 бројки на ден. Инаку Симовски заедно со министерот за надворешни работи Бујар Османи остварија средба со представниците на верските заедници во Македонија, кои како што велат имаат важна улога во процесот на попишување. До сега над 25.000 државјани кои се надвор од Македонија се попишале на пописот.